Можам да констатирам дека безбедносната состојба на подрачјето на Савара Битола и покрај сите обврски зголемени кои ги има секторот за внатрешни работи, обезбедувајќи ги затворите во Битола и во Прилеп, е стабилна и дека самиот сектор, униформираните полициски службеници и криминалистичката полиција успешно ги извршуваат задачите во однос на зачувување и напредување на безбедноста на граѓаните. Постојат редовни активности, постојат изголемени активности во поголем обем. Реализацијата на откриените кривични дела изнесува околу 35%. Може би изгледа дека не е доволно според процентот, но можам да констатирам дека со оглед на бројот на полициските службеници и обемот на ангажираност по разни оперативни активности, тоа е сосема задоволителен процент на реализација. Во однос на подготвеността на СВР Битола за спроведување на изборите, можам да констатирам дека раководството на секторот за внатрешни работи е подготвено за спроведување на изборите. Луѓето се искусни и знаат како да постапуваат. Се прават проценки на избирачките места, на загрозеността на избирачките места од поединци кои би можеле поради криминални активности да предизвикаат проблеми.